Значи, ние најавивме дека операцијата Детонатор нема да запре и дека контролите ќе продолжат континуирано и практично во рамките на таа серија на контроли на објектите за приредување на игри на среќа, во текот на изминатата ноќ беа контролирани 10 објекти на подрачјето на СВР Тетово, тоа се Тетово и Гостивар, од кои беше утврдено дека седум не ги исполнуваат законските услови и бидејќи тоа беше заедничка акциска контрола со Управата за јавни приходи, тие се запечатени од страна на Управата за јавни приходи, додека во оваа акциска контрола беа откриени и запленети поголем број, односно 128 апарати за приредување на игри на среќа, неколку маси за рулет, една маса за покер, така што ова е само продолжение на континуираните активности за одговор на сите нелегални однесувања, бидејќи во минатото имаше секакви шпекулации дека можеби акцијата е локализирана, дека одредени подрачја не се предмет на интерес на институциите, меѓутоа со оваа акциска контрола која ја имавме заедно со Управата за јавни приходи, практично потврдуваме дека контролата мора да се одвива и ќе се одвива на секој сантиметар од територијата на Република Македонија.